Šest-sedma sme vo brak a to je tuka dojdenka ako oficír od 60. Posle sem ja presud vendrš. Dobre. Nova adresa života? Nova adresa. Всекогаш бил во избирачкиот лист, никогаш не бил спорен. Никогаш не бил спорен. Зошто мислите дека е тоа так? Ако никогаш немал проблем со избирачкиот список? Зошто мене сега? Мене ме чуди. Ме чуди зошто. Кога 50 години нема никакви проблеми. И е државјанин на Република Македонија, откако се он самостојив. Иначе беше Југословен. Али, мене ме чуди ова, да ви кажам, ме изненади. Дали би пријавиле сега со ова дека вашиот маж не е спорен гласач до Државната изборна комисија? Еднаш двајца дечки, вика дали прашаа дали живее овде, живее, гарантирам, во брак сме толку. Како се представија? Па, не ме запамти, право да ви кажам. Две момчиња млади беа, едниот молчаше, другиот прашуваш. Само го бараа вашиот сопруг? Да. Не, прашуваа дали овде живее и дали до сега гласа. Јас му реков дека никогаш за овие 50, односно од самостојувањето на Македонија, ние немаме проблеми со гласање. Секогаш е на списокот за гласање, во Песталовци сме одале таму. Покажаа некоја ваква картичка за идентификација, да се идентификуваат кои се? Мислам не. За ова гарантирам дека никакви проблеми никогаш во животот не имал. Мислам, во Македонија. Примерен граѓанин, редовно гласал, го давал својот глас, редовно. Да. Мене ме чуди зошто так. Зошто так? Јас ќе му јавам. Тогаш не го сфатив така сериозно, ако дај дојде момчињата, дали живее, тука живее. Гарантирам дека тој постојано си живее тука и нема никакви проблеми, тоа сега добро, вика. Си отида. Вакви работи јас не видов, ова мислам. Не сум се многу затлабила во тоа, рачунајќи дека се е било до сега во ред. Никогаш до сега никакви. Ме чуде од каде испадна ова. А од каде е земено тоа или... Ова е ова, значи е вашиот сопруг се наоѓа на списокот кој е онлайн, односно е на електронски може да се најде на веб страницата на Државната изборна комисија. И секој може да го види целиот список. Значи сите спорни гласачи 39.000 и кусур колку што се ги има, со име и со презиме, адреса и место на живење. Така ве најдовме всушност. Ние баравме во центар некои кои што се спори. Како дошол на тој список, Мендре? Тоа и ние се прашуваме како всушност може да дојде на тој список. Како македонче, така да речам. И ние се чудиме на тоа, не само за вас, туку и за многу други луѓе, како се начина на тој спорен список. Со оглед на тоа дека според нашите информации имаме луѓе кои што се познати јави личности, музичари, кои што никогаш немале проблем како вашиот сопруг, а исто така се наоѓаат на... Ни улица, ни стан сме промениле, ништо.